И горка и слатка беше годината што изминува за каратистот Емил Павлов. Му донесе разочарување, но и вкусна гордост. Не успеа да ја исполни олимписката норма, но со сребрениот медал од Дубаи во ноември годинава го оствари најголемиот успех во борби на македонското карате на светските првенства. Жалам и бев разочаран за тоа што не обезбедив норма да настапам на Олимписките игри, но ете, при крајот на оваа година на светското првенство во Дубаи го освоив високото второ место, каде што за мене е историски успех, историски успех за македонското карате и македонскиот спорт и можам да кажам дека сум задоволен делумно од оваа година. Како што кажав, не настапив на овие Олимписки игри, но ете, ја завршувам и оваа година со голем резултат и тоа во една нова категорија со многу поголема конкуренција. Со упорност и издржливост сите успеси се достижни. Тоа е мотото под кое работи овој млад спортист, за кого олимпиското карате е повеќе од начин на живот. Се подготвува за Европското првенство во Турција во мај наредната година и да учествува на светските игри во Америка, каде со сребрениот медал од последното светско првенство доби право да се сретне со осумта најдобри во светот. Сите знаеме дека не само во спортот, туку и во животот има подеми и падови, но ете, мора да ги издржиме тие моменти, сите оние порази не прават повеќе искусни, доколку си има максимален пристап спрема спортот, кога тогаш мислам дека резултатите ќе следат сами по себе. Емил е двократен европски првак, два пати бил трет, а освојувач е и на бронзен медал од Европските игри во Баку. Короната му ги забави, ама не му ги откажа плановите, подготвено зачекорува и во новата година. Би сакал да си посакам многу, многу здравје на мене и на моите најблиски, бидејќи доколку се здрави, доколку сум здрав и моите најблиски, тоа само ќе ми даде една додатна енергија и позитивно да размислувам за моите големи натпревари што ме очекуваат во наредната година. Емил над 20 години е посветен на каратето. Кимоното го облекол во второ одделение и покрај предизвиците, овој млад човек не се откажува од својот сон да се закити со титулата светски првак.